музичка приказна, да ја сакаме природата. Во блиската шума пристигна есента. Овде во шумава има воздух чист, дишете длабоко, дишете длабоко. Затоа е заслужен секој лист. Дишете длабоко, дишете длабоко. Шумата е важна, воздухот го чисти, секој ден е така. Тра-ла-ла-ла. Шумата е важна, воздухот го чисти, секој ден е така. Тра-ла-ла-ла. Најстарото дрво што го посадија нашите предци, нашите прадедовци, со години растеше и стеблото му порасна многу високо и многу широко, што не можеше да се префати ни со двете раце, а гранките беа расширени на сите страни. Правеше голема сенка во летата што брзо минуваа, а под неговата крошна се собираа животните од шумата. Ова дрво што го посадија нашите предци во нашата татковина Македонија е дрвото даб. Во земјата цврсто стојам, со главата звезди бројам, се ракувам со зелени дланки, ветрот ми ниша гранки. Сонце преку лист ме храни, преку нозе вода пијам, ноќе кротко јас си спијам. Сонце преку лист ме храни, преку нозе вода пијам, ноќе кротко јас си спијам. Во шумата животните се спремаа за долгата студена зима. Во своето живеалиште си носеа храна за да имаат преку целата зима. Ама мравката беше некако највредна од сите и додека работеше, постојано си пееше. Јас со љубов работам, јас со љубов работам, семиња збирам, листенца збирам, секој ден, секој ден. Јас со љубов работам, јас со љубов работам, семиња збирам, листенца збирам, секој ден, секој ден. Јас сум вредна, вредна мравка, јас сум вредна, вредна мравка, јас сум вредна, вредна мравка, јас сум вредна, вредна мравка. Сите беа задоволни и спокојни, кога наеднаш дотрча брзото зајаче и брзо рече: Леле, пријатели, што да правиме? Доаѓа страшната пила. Пилата доаѓа. Леле, таа сече дрвја. Леле, таа силно бочи и сече. Да, сече. Таа самата така рече. Сите животни се возбудија и исплашија. Само мравката некако беше мирна и имаше верба во себе. Па рече: И полека, пријатели, без паника, ке смислиме нешто што е добро за нас. Полека треба да размислиме што треба да направиме. Еве, овде ќе ја чекаме пилата и ќе ја прашаме и зошто сака да го исече дабот. На една гранка стоеше умниот був и го виде стравот и загриженоста кај сите животни кои се плаше од пилата, па затоа слета на една гранка од дрвото даб и мудро рече: Мои пријатели, овде во шумата сите живееме и треба да се грижиме за неа. Јас ќе ви помогнам и ќе разговарам со пилата. Само што ја заврши реченицата бувот, се појави пилата и преку песна им кажуваше за што е способна таа. Сапци и
имам челик здрави, голема сила имам, най-големи дървя сечам. Јас сум остра забапила, най-големи дървя сечам. Јас сум остра забапила. Леле, ама сте се стуткале, што ви е на сите вас? Па јас ќе го сечам дрвото даб. Зашто се плашите? Тогаш настапи бувот, сигурен во себе. Така не може. Не може да сечеш дрво, зашто едно дрво кое ја краси природата толку убаво, здраво дрво, кое по цел ден не заштитува со своите гранки и ни подарува чист воздух. Тоа на сите не ни е јасно. Ајде, објасни, зошто сакаш да го сечеш дабот? Тогаш пилата радосно одговори. Па се знае, дрвјата ги сечеме за огрев, преку студената зима да ни биде топло. А набрзо се јави мравката. Па ти, Пило, ништо не знаеш? Слушаме сега добро. Во шумата се сечат само сувите гранки на дрвјата, да се ослободи дрвето од сувите гранки, за да може да пушти нови гранки, а потоа и зелени лисја. А се сечат и оние дрвја кои се сосема исушени, стари дрвја. И сите гранки им се суви, и стеблото им е суво, и коренот им е сув, зашто тоа дрво не се развива повеќе. Такви дрвја се сечат, за да може шумата да дише и да испушта чист воздух, пон со кислород. Да одиш в шума, убаво е, да дишиш воздух чист, убаво е. Затоа оди в шума, диши воздух чист, здрав ке бидеш како зелен лист. Оди в шума, диши воздух чист, здрав ке бидеш како зелен лист. Оди в шума, диши воздух чист, здрав ке бидеш како зелен лист. Оди в шума, диши воздух чист, здрав ке бидеш како зелен лист. Ла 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 ла. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Пилата стана сериозна и сериозно рече. Така значи? Па тоа е навистина убаво. И вистинито. За огрев се сечат суви дрвја. Да. Добро. Леле, сега ќе одам и на секата ќе раскажам. Пред да дорече пилата, бувот веднаш рече. Треба сите да знаете. На планините, каде што има густа шума, луѓето ги сечат дрвјата, ама имаат задача за секое исечено дрво да засадат ново младо дрвце на истото место. Разбрав. Еве сега ќе одам во градот и се ќе раскажам. Откако замина пилата, на сите им беше подобро. Седнаа под дабовото дрво и почнаа од радост да се смеат. Тогаш бувот им рече. Сега, пријатели, можете слободно да правите што сакате. Бувот ги рашири своите крилја, потклекна, високо летна и за миг се оддалечи од дабовото дрво. Тогаш мравката рече. Пријатели, имаме уште малку време пред да се стемне и да си ја завршиме работата.
природна моќ. Лисјата во жолто ги бојам, птиците ги праќам на југ, животните во длабок сон, длабок сон. Имам природна моќ, имам природна моќ. Есента е убава, носи многу дожд. Есента е убава, носи плодови. Есента е убава, носи многу дожд. Есента е убава, носи плодови. Не помина долго време, кога оддалеку се слушаше гласот на бувот, викајќи по своите пријатели. Бегајте, пријатели, бегајте, доаѓа огинот. А зајачето исплашено рече: Не можеме да си одиме. Како да го напуштиме, Дапчо? Како? А оддалеку се слушаше песната на огинот. Имам јазик долг и црвен, на се пред мене, јас сум стрвен. Кај ке стасам, горам, до кај ке стигнам, пепел ке го сторам, пепел ке го сторам, пепел ке го сторам, пепел ке го сторам јас, пепел ке го сторам јас. Откако рече зајачето, мравката продолжи: Има право зајачето. И не можеме да бегаме, а Дапчо да изгори. Не може така, пријатели. Така се убедуваа некое време, кога наеднаш заврна дожд. А мравката рече пак: Еј, пријатели, гледате, кога сите сме заедно, повеќе среќа имаме. Заврна дожд. И овој дожд ќе го изгасе огнот. Да. Додека скока од радост, Дапчо почна да се жали: Пријатели, јас нешто чувствувам на моите лисја. Како некој да ми ги гризе лисјата? Видете да не некоја гасеница. Не, Дапчо нема гасеница, туку нешто друго се случува. Брзо, паѓа кисел дожд. Сега ќе ви објаснам кога и зошто паѓа кисел дожд. Кога има пожар или чад во шумата, чадот се искачува високо до облаците и така го загадува воздухот. Загадениот воздух се меша со облаците и кога паѓа дожд, тој дожд е кисел и брзо бегајте. Кога паѓа кисел дожд, земјата со отрови се топи и впива се. Тогаш готово е, лисја жолтеат, гранките се сушат, стебло умира. Кога паѓа кисел дожд, кога паѓа кисел дожд, кога паѓа кисел дожд. Кисел дожд! Ама тој е опасен, рече мравката. Прво се јави зајачето. Ту, уште ова ни требаш, ту, кисел дожд. Така накиснати од дождот, пријателчињата не беа весели. И Дапчо беше многу тажен.
Долго време молчеа, така наврнати сите, натажени. Од ненадеж дувна ветрето и провеа низ гранките на Дапчо. Му ги развеа лисјата и брз му се исушија. Тогаш Дапчо рече: не тагувајте, пријатели, јас сум добар. Ветрето ми помогна. Сите лисја ми се суви. Ура! Браво! Сите се радуваа за Дапчо. Тој навистина беше добар. Гранките му беа здрави, лисјата зелени. После овој настан, Дабот уште многу години гордо стоеше и уживаше со своите пријатели, а тие уживаа во неговата сенка, во топлите лета и заштитени од снегот во долгата зима. Затоа, драги деца, да ја чуваме и да ја сакаме природата. Да и помогнеме, да се доближиме, да и се вратиме и да ја сватиме, да и помогнеме, да се доближиме, да и се вратиме и да ја сватиме. Да нема чад, да нема смрад, огно да се гаси, шума да се спаси, да нема свенат лист, да има воздух чист. Да нема чад, да нема смрад, огно да се гаси, шума да се спаси, да нема свенат лист, да има воздух чист. Вагата да е краси цвет, зелен да е овој убав свет, природата оскана цел глас, од нас бара спас. Да и помогнеме, да се